Иако можеби никој не ѝ обрнува особено внимание, вагата за мерење на ситен и крупен добиток во сточниот пазар во Облешево игра значајна улога во непреченото функционирање на прометот. Драги Мицов, кој е задолжен да управува со неа за точно мерење на добитокот, вели дека се работи за дигитронска вага која ја покажува точната тежина на секое грло. Низ годините имало многу поголем промет и се мереле и по 70-тина грла дневно, ама во последно време обемот на работа драстично е намален. Па од пазар до пазар има разлика, сега во последно време нешто слабо има стока, веројатно има повеќе причини за тоа, меѓутоа некој просек ако најдам, можам да речем дека мериме некаде по околу од 30, имало е подобри пазари и до 50, 60 говеда, од 5 до 10 свиња вака покрупни, тоа се во главно мере. Цената на мерењето е воедначена и за ситен и за крупен добиток, иако не е исто да се мери овца од 50-тина килограми и бик од 500 килограми. Па не е баш најлесно, затоа што толку голем животно, вагата едвај го собира, гураме од двете страни, од едната теглеме, од другата гураме, за да влезе, нојзите да му видат сите во внатрешноста на вагата. Така да не е наједноставна оваа работа со такви крупни животни. Работата е интересна бидејќи има и комични ситуации, но и опасни, па неретко доаѓа до повредување на луѓето и животните. Па има и интересни страни, али има и моменти кога, ако не се внимава, и опасност прете. Пошто има секакви говеда, некои помирни, некои по овака, посебно тие пашитните, што ако човек не внимава, може и да настрада. Мицов се надева дека луѓето повторно ќе се определат за чување на добиток, бидејќи како иде времето, храната, особено квалитетната, ќе добиваат сѐ повеќе на цена и фармерството ќе се развива.